Има граѓани со двојно државјанство кои што си имаат Затоа и прашувам, да. Кои што се имаат вакцинирано во Србија. Во Куманово, според моите информации, до сега имаме некаде само околу 100 вакцинирани лица, и тоа претежно луѓе кои што работат во здравствениот систем. Дефинитивно постапката за имунизација оди споро, претпоставувам и недостатокот на вакцини е проблем, иако за тоа треба здравствените власти да го дадат вистинскиот одговор. Во овој момент не само Македонија, туку и човештвото нема друго решение освен да практикува тоа што се практикувало секогаш, а тоа е масовната имунизација. И ние го очекуваме моментот да се подготвиме да спроведеме таква имунизација откако ќе ги добиеме вакцините, а што ќе се случува во делот на науката и мутацијата на вирусот, тоа се веќе нови предизвици.